Општина Струмица денеска го распиша тендерот за набавка на организирана исхрана за здрава храна на учениците од основното образование на територија на Општина Струмица. Според објавениот тендер, општината планира да набави јаболко за секое дете, како ужина за време на престојот во училиштата, кој фирмата што ќе биде избрана треба да ги достави секој училишен ден најдоцна до 9 часот. За оваа намена, општината планира да потроши околу 2 милиони денари, при што секое дете од основните училишта во градот, но и подрачните од населените места од оваа општина, од прво до девето одделение, ќе добиваат по едно јаболко на ден, кое треба да тежи околу 200 грама. Како што стои во техничката спецификација, идниот добавувач треба да доставува јаболка за 4952 ученика, а заинтересираните фирми треба да достават цена по парче од јаболко. Според пресметките, секој ученик за време на една учебна година ќе добива јаболка од околу 360 денари, доколку цената остане на 2 милиони денари или околу 30.000 евра. Тендерот за избор на најповолен понудувач за набавката на организирана исхрана за здрава храна за учениците од основното образование на територија на Општина Струмица завршува на 7 октомври, пошто ќе се знае која фирма ќе носи јаболка до училиштата во оваа општина. Фирмата треба да понуди јаболки од екстра или прва класа, стои во тендерот, а исплатата на овошјето, како што е наведено во тендерот, ќе биде после 60 дена од приемот на секоја фактура.